Господинот Дарко Димовски, кој што е председател на Сојузот на синдикати и синдикалната активистка Анета Гулева. Добре дојдовте во студио 1. Господине Димовски, јас би започнал со вас. Задоволни сте од денешната бројка? Првен уштедачка сакам да ми го честитам празникот 1 мај на сите работници и граѓани на Република Македонија. За бројката не сакам да коментирам, бидејќи нашите активисти, членови, симпатизери, како што видовте, дојдоа во поголем број, не поддржаа да се вратиме на старите патишта на традиционалното, каде што... Но кога велите во поголемиот број, во поголем број, дали тоа значи се осврнувате на номинатото луѓе кога не излегуваа на протести или воопшто кога последен пат Сојузот на синдикати излегол да организира? Да, јас сакав да искоментирам дека Сојузот на синдикати воопшто не искачаш на протести. Дека ние после 3-4-5 години, не знам точно колку, за прв пат денеска го прославивме 1 мај на улица со протест пред собранието и владата на Република Македонија. Мислите дека е бројката доволна? Никогаш бројката не може да биде доволна, бидејќи како што знаеме Македонија има многу работници, а не се брои во 1000, 2000, 3000 души, неко може сегаш многу повеќе да има. Така. Ја мислам дека се изместува темата ако инсистираме на бројката. Бројката се прави со сендвич протести, тоа го видовме во изминатиот период. 5 активисти се многу подрагоцени отколку 50 луѓе дојдени за дневница или маичка или донесени со автобус. Она што е различно од минатите години е што да, ССМ после подолг период излезе на улица, иако еден дел од ССМ, а тоа е УПОС, со години наназад, е организатор и иницијатор на повелбата на солидарност, каде што сме и ние новинарите, и со години ја одржуваме традицијата. Така што мислам дека задоволството или незадоволството од протестот не треба да го врзуваме за броење на глави, туку броење на односот на самите протестирачи и на владата. Во таа смисла јас не сум задоволна и морам тоа јавно да го кажам. Не сум задоволна затоа што ние во повелбата, синдикатот на новинарите, НАКС, значи академскиот синдикат, УПОС и синдикатот на дипломатски служби, ја прифативме поканата на ССМ, се извинувам, да се споиме со мотото патиштата се различни, но целта е иста. Во исто време имавме и други протести. Но што се случи? Се случи да дојдеме заедно пред собрание, да дојдеме пред влада, а потоа ССМ да го прогласи протестот за готов и да заминат луѓето како по команда, да не ги дочекаат другите, од КСОМ кои доаѓа, и од Левица кои доаѓа, и од Солидарност кои доаѓа. Идејата беше да бидеме сите таму. Наместо тоа, председателот на ССМ влезе во влада да поднесе барања, ама остана во влада. И се сликаше со премиерот. Ние се обидовме, НАКС, синдикатот на академските, на високото образование и синдикатот на новинарите, да ја провериме заложбата на владата дека е отворена, дека е за народот, дека оградата ќе биде урната. Не пуштија. Не ви дозволија да влезете? Не пуштија. Истите полицајци кои не пуштаа додека Груевски беше внатре, сега повторно не пуштија да влеземе и да кога Дарко тргна да влегува и неговите членови тргнаа по него, нив не ги пуштија. Инстинктот на Дарко не беше да каже чекајте, јас не одам без како прв синдикален лидер. И повторно Дарко повторно имавме ситуација премиерот да излегува, да стои до него синдикатот, да говори за работниците паралелно и за компаниите. Премиерот кој љуби да се нарекува левичар, ама со левичарење некако не му оди, иако има одлични предизборни ветувања, меѓу кои е и кратењето на договорите на определено време на 6 месеци. Ние сега имаме голем синдикат, како ССМ, кој бара 2 години да биде. Имате владеачка партија која има предизборно ветување. Се што треба да направите е да повикате на тоа. Ние тоа не го направивме. Господине Димовски, зошто не ги повикавте луѓето? Зошто не застанавте зад нив и да кажете тргуваме заедно? Да ги разјасниме некои работи. Со колешката моја Шаусидлис многу погрешен пристап или видување има околу денешната ситуација. Како првен Сојуз на синдикати се состои од регионални канцеларии.
и ние сме обединети на ниво на цела Република Македонија. И не можеме да ми каже колешката дека ние не смееме да носиме автобуси од страна и од другите градови. Јас паралелата ја направив со претходните протести. Сојузот на синдикати нити дал денеска дневници, а сендвичи и нормално освежување од спонзори кои спонзорира, да не ги рекламирам на телевизија. Нормално е да се грижиме за нашите членови кои патуваат со Бајле во 6 часот со Бајле и дојдоа денеска во 10 сат през радата на Сојузот на синдикати на Македонија. Втора работа, Сојузот на синдикати е бренд. И ние може да оздвоиме средства бренд кој што и да изминативе 10 години не функционираше. Јас не се занимавам со изминативе 10 години. Јас кажувам од кога сум јас на чело на Сојузот на синдикати на Македонија, тоест не јас, од сега синдикатот, како што кажав и во наредните интервјуа, дека синдикатот донесува одлука врз основа на органи и тела. Не го води човек поединец. Јас сум еден меѓу еднаквите. Како второ, трипартитен договор, работодавец, влада, синдикат. Што има тука лошо дека ние сме отишле во владата да ги поднесеме нашите синдикални барања кои се базира врз остов, па ќе останеме на економски социјален совет, не ни остана луѓето. И ние бевме викнати на економско-социјален совет, но рековме 1 мај е ден за улица. Ќе се сретнеме друг ден. Слушнете ги нашите барања, усвоите ги нашите барања. А зашто ние да не ги доставиме на писмено нашите барања до архивата? Дали премиерот одговори на било кое од барањата ваши? Он збореше за субвенции за компании, он збореше за минимална плата, он збореше за компании, па за компании, па за... Знаете, за еден левичар, работнички права не се само профит на компанијата. Јас не сум политичар. Јас во владата ги прочитав, ако прочитав премајскиот проглас, ги прочитав 15 синдикални барања и на новинарско прашање баш од новинарите дали се согласува премиерот и владата со овие барања и дали можат да се исполнат, премиерот одговори да. Барањата се реални. Јас не бранам никој, не сум политичар. Јас си го застапувам Сојузот на синдикати на Македонија. И не е ништо страшно после тој марш или протест ние да отидеме на економски и социјален совет, бидејќи само таму може да преговараме за синдикалната права. Веројатно не е проблемот тоа. Проблемот е што не сте ги сочекале сите кои што се со вас. Ајде и тоа исто. А не та беше на тој состранок по Велбата, господјата Чаусидис 2 пати беше поканата, не дојде. Ние како Сојуз на синдикати на Македонија кажаме дека со политички партии и со политика на синдикален марш не. СОМ не е политичка партија. Солидарност не е политичка партија. Вие рековте Левица. Левица исто така дојде. Си кажа на емисијата на Лиза 24 часа дека они први се договорили ќе се тргнат нивната поеднона точка е зошто не ги почекате? Зашто да ги почекаме? Ако целта ни е иста. Зошто вашите представници не дозволија да јас да се обратам на работниците кога вие влеговте во влада? Јас побарав да се обратам до работниците. Вашиот представник рече не, мене председателот тоа не ми го дозволи. Не е точно. Сите се обратиле од повелбата, збореше и Маја. Не викам дека лажете, јас дека таа мобилна кола, тој мобилен раздаж беше за сите. Баш за луѓето од повелбата. Прашајте го тој што беше од ова, јас му реков, јас сум па ја не го легитимирав. Ајде ќе се вратиме на ова, да ја дадеме простор на Гулева. Па јас факти ви кажувам, ја не се провоцираме за нешто. Ќе се вратиме на ова, господине Димовски. Гулева, што мислите ова кога вака функционира синдикалната организација? Што треба да се смени воопшто? Бидејќи гледаме како лидер на еден синдикат со председателот на Сојуз на синдикати имаат несогласувања. Она што синдикатот не би требало да биде, туку представува сплотеност. Така. Прво пред се, ние треба малку да подразмислиме за таа една демократичност која носиме во себе. Можам да кажам дека Дарко направи гест со тоа што отвори простор да се разговара оваа година со оние кои што минатите години го организира тој протестен марш за 1 мај. Она што јас го забележав на тој прв единствен состанок на кој што бев како представничка на Солидарност, беше дека сметам дека тој состанок требаше да се случи прво многу порано и дека она што организациите синдикални и активистички имаат да го разменат со новопоставениот председател на ССМ, треба да се образложува во неколку средби
со цел да добиеме ние едноставно доверба едни према други, бидејќи ова е нова ситуација во која што ние не го гледавме тоа минатите години, тоа е под број 1. Под број 2, овде би сакала да потенцирам дека како солидарност, како активистичко движење, ги репрезентирам едноставно оние кои што се доста најнеоправдано поттиснувани во ова општество, а тоа се оние работници кои што дури се оградуваат и од гранковите синдикати кои што се при ССМ. Значи, например, текстилните работнички. Ја спомнавме минималната плата. Проблемот со минималната плата е тоа што прво ССМ со години ја мери кошничката за 4-члено семејство. Ние гледаме така една премногу лесно согласување со она што е висина на минималната плата. Значи, 12.000 е огромна разлика во однос на тоа што е месечна потрошувачка за едно 4-члено семејство, а во Македонија е доста висока невработеноста. Значи, ние сакаме да видиме каков став, значи за која плата ССМ и гранковите синдикати зборуваат внатре во ни, затоа и велам дека демократичност мора да има малку поголема и повидлива за јавноста, за да ние на таков начин сватиме кои се промените кои што ги доживува ССМ. Сега седите заедно со председателот на Сојузот на синдикати. Тој е официјално председател од декември 2017 година. Да. До сега, дали имате некаква соработка меѓу вас? Јас и Дарко се познаваме од времето кога... Не лично, професионално. Значи, јас со синдикален активизам се, како да кажем, сум активна од 2015 година. Не сум имала прилика со Дарко да ги отворам моите размислувања во поглед на тоа што недостасува во синдикализмот во Македонија до сега. Се договоривме дека после 1 мај ќе се видиме и ќе поразговараме. Јас дури сметам и дека треба да бидеме малку од некоја поголема група на активисти, можеби и други синдикати, за да едноставно размениме, бидејќи гледам дека Дарко е расположен да слушне. И тоа мислам дека е веќе некаков чекор. Можам да кажем овде јавно дека до нас допреа гласови од одредени граѓански активисти други граѓански активисти, особено во текстилната индустрија, кои што тотално се разочарани и не веруваат дека било каква реформа може да се очекува во Сојузот на синдикати на Македонија, бидејќи незадоволството кај нив е толку големо што единствениот излез кои што го гледаат од нивната ситуација е штрајкови заради неисплатени плати. И за жал тоа е се повеќе ситуација во нашава земја. Значи, ние до сега не сме гледале штрајкови толку често. Меѓутоа, начинот на кој што се развиваат работите може да биде, како да кажем, незадоволството да расте. Најприсутни на улиците со штрајкови беа ССНМ. За војна, вистината, и кога беше Живко Митревски начело на ССМ, тогаш ССНМ беше најактивниот дел. Да, вака, ние ја прашавте Анета, но еве и ја да одговорам. Синдикатите во повелбата застана кога избраниот председател на ССМ не му беше дозволено да влезе, кога ги бркаа од канцелари, ние тука покажавме солидарност, се со идеја дека ССМ ќе се трансформира, ќе се врати на активизмот, искачањето на улица е добар чекор, но не е доволен. Не е доволен затоа што тој рефлекс на седење на маса и договарање со власта е лошо минато на кое ние сите сме страшно чувствителни. Знаете зошто? Губењето на имиджот, односно губењето на довербата во ССМ или како се вика, ККС, како се викаат тие? Тие ги нема нигде, но тоа се одразува и на нас. И нашите членови се исто така работници. И кога синдикатот како термин има лош одиум, лош печаток, тоа и на нас се одразува. Не можете вие ништо, еве видовме, вие сте за фотели. Јас за волја на вистината да кажам дека ССНМ, значи новинарскиот синдикат, не е професионален синдикат. Ние сите имаме работа, волонтираме во синдикалниот активизам. Ние не сме професионалци, не сме платени за тоа. Така што има тука разлика, веројатно и во тој активистички пристап и така натаму. Но она што јас мислам дека треба да го извлечеме како поука
од овој 1 мај е дека мораме да бидеме хипер сензитивни за сите замки кои, сакали или не, со добра намера или лоша намера, ни ги поставуваат. А зошто не успеавте сите заедно да излезете? Мораше да тргнете од различни правци. Дали тоа представува плурализам или имате несогласување помеѓу себе? Ја бев многу против тоа во почетокот, а потоа заклучив дека можеби тоа и не е така лошо. Да се реализираше она што на крај се изнајде како компромисно решение, сите да бидеме на исто место во исто време. Но тоа не се случи, бидејќи, како што реков, ССМ го прогласи протестот за завршен во моментот кога КСОМ се приближуваше. И инаку ќе бевме уште погласни, присутни пред владата, каде што ни беше, нели, крајната адреса. Се обидувавме ние да се договориме повеќето, мислам дека некои само иницијативно ја најавија маршрутата и времето без да не консултираат другите. Ние се консултиравме, јас не бев на тие состаноци во ССМ, но имав представници, мислам имав луѓе кои ги овластив да ми пренесат што е договорено и апсолутно во еден момент не го оспорив тоа што беше заеднички договор. Она на што јас реагирам сега е моментот на завршување на протестот кој што требаше да остане пред владата за да биде поброен, без оглед на тоа што КСОМ само иницијативно реши да оди по друга маршрута и без оглед, ако сме рекле дека мотото ни е патиштата ни се различни, целта ни е иста, тогаш моравме на целта да останеме малку подолго. Чекайте малце. Ние рекоме така, КСОМ не рече, значи повелбата и Сојуз на синдикати. КСОМ не рече дека патиштата се различни, целта ни е. Што сакате да кажете дека они немаше да дојат до влада, па до они доаѓа, јас ги видов, ама вие бевте во влада, ја ги гледав КСОМ како доаѓа. Ја очигледно или ја не разбирам синдикатот, не го разбирам јас. Со кој треба според вас ние да преговараме за да добриме подобро економски и социјален напредок? Па што испреговаравте? Да, доставивме до Собрание на Република Македонија. Тоа можете и во архива да го заверите. Знаете што, Дарко, јас сум доставувала барања на Груевски која седел во влада. Ама вие сте доставувала, ја не сум доставувала. Мегафон, ама веднаш сум излегувала пред членовите. Јас не разбирам. Значи, вие не излеговте, Дарко. Ама зашто вие отидовте и се сликавте со Заев. Ама зашто да не се сликаме? И што е пораката што ја пративте? Па ете ја пораката 15 синдикални барања. Како не е пораката? Што добивте како одговор на тие 15 синдикални барања? Па ние денес ги доставивме, значи владата треба да ги разгледа, Така, разговаравте за тие 15. Да ги ставиме на маса и да преговараме. Баш сега на 1 мај сте решиле да преговарате. Кога имате луѓе на 50 степени на сонце. Ама сега дали е 50 степени, 6 степени? Ама ако сте ги донеле тука и тогаш идете и спреговарате и кажете добивме позитивно ова, а не сега почнуваме процес. Као што Заев денеска најави работна група за законот за извршители. Јас не разбирам тука се дојдеме за Заев да збориме или денеска за 1 мај, денот на трудот и на работничкото движење. Значи, Заев е еден од партнерите со кои треба да преговараме за тие работнички права што на нас да ги изгубиме. Што сама кажувате, вие сте ги поднеле во минатата влада. Еве, ние сега правиме нешто за да... Ама не сум седела таму. Веројатно начинот на господјата Чоси не разбирам. Допаѓа, меѓутоа, не може да нас дали се допаѓа или не се допаѓа, ние треба да образложиме зашто го бараме се во ова, да му објасниме, таму е председател Министерката за труд и социјална политика на Економски и социјален совет. Таму беше министрот за финансии Тевдовски. Еве викаме, повисоки плати, повисока минимална плата. И онаја минимална плата што е 12.000 денара, што е популистичка мерка, претходно беше 10.200, да не прифатиме плюс 1.800 денара. Ќе прифатиме, ама нема да прифатиме нормиран учинок. И за тоа излеговме на Уставен суд си поднесовме иницијатива. Значи нас не гледа популистичка ваква, ние гледаме како Робин Худ, да земеме од богатите, да земеме од владата, да дадеме на работниците. А господине Димовски, ако ве прашам, бидејќи веројатно дел од вашите колеги
мисла дека вие се трудите да го поправите имиджот кој што го остави претходниот председател Живко Митревски, дел можеби ве осудуваат дека не го правите тоа добро. Се откажавте од службите за безбедност кои што Митровски ги користеше, бидејќи човекот често знаеше да се појавува со свое обезбедување, ретко идеше на интервјуа, ретко кога и изјави добива. Службени коли. Вака. Значи, се откажавте ли од тоа? Едниот, што му беше на Живко Митревски шеф на обезбедување, сам си замена, тоест не дојде 3 дена поред на работа и си доби отказ. Другото обезбедување си има договори за вработување и ние како синдикати што треба да ги раскинеме договорите. Тие се професионалци, обезбедувачи, не знам како да ги кажам, чувари. Колку луѓе имате? Па ние имаме служба за обезбедување која број, мислам дека 6-7 души. Службени возила? Службени возила 2. Патување? Па ние, како што кажав, имаме регионални канцеларии. Тие регионални канцеларии, знаете, кога дојдовме, не имаше 1 кило пајаджи на нив. Само моментално работиме на новата систематизација, каде што секој град има своја синдикална канцеларија, тоест регионален секретар, каде што работникот од другите градови нема потреба да дојде во Скопје, тоа проблемот ќе го реши таму. Значи, ние функционираме на ниво на Република Македонија. Ние имаме имот кој треба да го негуваме, одржаваме и да го користиме за синдикални цели. Што е тука страшно? А соработувате со Митревски сега? Не сум се вишол, ние со Митревски последен пат кога се видовме, требаше да направиме примопредаја, човекот не дојде, ни пиша дури последен писмо за да си ги подигне неговите лични работи и тоа писмо го злоупотреби, не дојде и од тогаш више немаме никаков контакт. Гулева, веројатно работите со статистика, со податоци. Која е она гранка на работници? Дали се тоа градежници, дали се од чевларската индустрија или било која што може би треба најмногу да се работи? Овде се и медиумите, секако и медиумските и новинарите. Вака, најзагрозена категорија на работници се трудоинтензивните. Гранките кои што вработуваат сезонски работници. Тука се, значи, чевларска, текстилна, градежништво, земјоделие, значи, овие се најзагрозени, меѓутоа Македонија генерално. Значи, кога велите најзагрозени, да. Тоа подразбирате со примањата, минималните примања на луѓето? Прво, да, со минималните примања, со кршењето на работничките права, се работи најмногу прековремено. Меѓу другото, има силна експлоатација на женската работна сила во текстилната и чевларската индустрија, мобинг, говорна омраза, еден однос кој што генерално е прилично диктаторски од страна на работодавачите, многу често однос на именување од страна на работодавачот на тој што ќе биде синдикален представник. Значи, ви прилагаат луѓе, ви зборуваат за тоа? Да. Зошто самите лично не го кренат својот глас? Зошто мора организација да стои за нив? Од страф. Од страф и ќе изгубат работа. Значи, тоа е една силна опресија која што постои во нашето општество. И тоа се, значи, поентите кои што сакаме да ги разговараме меѓу другото и со Гимовски. Значи, луѓето во овие 30 години не најдоа место, значи не го препознаа синдикатот кој не успеа да се реформира и да одговори на потребите на работниците кои што драстично се изменија после независноста и неколку години, значи во текот на приватизацијата, кои беа неверојатни шокови за многу фамилии заради отпуштањето од работа и така натаму. А ефектот од тоа после 30 години се 500.000 иселени луѓе од Македонија. Значи 24,8% се водат како иселени од Македонија. Неодамна видов една мапа. Значи тоа е огромна бројка. Тоа само што зборува дека луѓето не гледаат излез на таквото експлоататорско однесување кое што веќе стана правило. Значи ние не ни зборуваме за експлоатацијата како нешто што ни се случува. Заради тоа и социјалниот диалог како инструмент е прашање колку е ефикасен во овој домен. Значи од таа причина ние сметаме, јас да не зборувам сега толку, јас сметам дека е неопходно позициите на ССМ во поглед на
минимална плата, предлози кои што ги, значи ставовите да ги слушнеме во јавноста. И пожелно е тие ставови, меѓу другото, да едноставно заради демократичност ги слушнете и од другите синдикати кои што токму заради неагилноста и кооперативноста на претходните гарнитури во ССМ беа израз на незадоволство на работниците во јавниот и во приватниот сектор, па имавме нови освежувања во синдикалното движење како што е ССНМ, како што се работниците од културата. И во светски рамки тоа се случува. Значи, едноставно има потреба. Треба да се надмине моделот на патроналност, на хиерархија, на синдикална аристократија, која што ќе седи во фотелја и која што преку бирократски процедури ќе го релативизира незадоволството, бидејќи тие одолговлекуваат. Кога зборувате во моментов, до вас повторно ќе кажам седи председателот на Сојузот на синдикати. Бидејќи се уште велите дека тоа треба да се... Што толку го потенцираш тоа? Он е председател на неколку гранкови синдикати, но ние сме исто представници на работниците. Во крајна линија не е работата и ако сакаш и не е фер, целиот товар на проблематиката на работните права во Македонија да се фрли на главата на Дарко. Мислам, сепак не е во ред, затоа што во ова кумуваа многумина и синдикати и политички партии, да дојдеме до ова дередже да имаме закон за работни односи кои што ти е одговор зошто луѓето не се бунтуваат. Затоа што ќе бидат отпуштени, Владко. Ќе бидат отпуштени затоа што се на договори на определено време. И нема да трпат работодавачите никакви консеквенции. Законот за работни односи има внатре такви клаузули кои им овозможуваат на менаџерите да го заобиколат комплетно. И ти имаш прекарни работници, значи работници кои се плашат дека следниот месец нема да им се продолжи договорот, они не се бунат никога 6 месеци, 8 месеци не примаат плата, а по закон е дека треба до 15 да примат. Па и се плашат, јас зборувам за медиуми, се плашат да го прашаат директорот да не е нервозен денеска, дали ќе добиеме после 3 месеци плата. Па погледни што се случува. Сега имаме телевизија каде што некако наследено право луѓето беа вработени на неопределено време. Сега се досетиле адвокатите дека има еден член во Законот за работни односи 78 и сега на сите ќе им ги претвараат договорите на неопределено на определено време. Што значи тоа за новинар? Тоа значи дека он на кратко јаже. И доаѓаме у ситуација по СМС да ни даваат откази. И да не се буниме. Затоа не можеме ние да ја свалиме вината ниту на ССМ, ниту на членството кое не е излегло. Луѓето се уморни. Нашите членови, моите членови, новинарите повеќе беа во работна активност него што протестираа. Па во крајна линија работат и викенди, работат во смени. Па еден тој слободен ден ако го добиле, па сега кидат, ке маршираат по улици. Солидарноста, колективната свест е на многу ниско ниво, затоа што бевме изманипулирани, лажани со децении, со години, не веруваат. Нашиот најголем непријател е тоа што ние не веруваме дека можеме да ги смениме работите. И тоа е она против што треба да се бориме. А можеме. Можеме. И оваа ситуација на промена на власт треба да ја искористиме. И ако владеачка партија во предизборна кампања вели ќе го смениме законот за работни односи, да го повикаме да го исполни тоа. Ако вели договори на определено максимум 6 месеци, тогаш да не бараме да бидат 2 години, луѓе. Да бараме 3 месеци да бидат. Значи да бараме повеќе, а не помалку. Да бараме што повеќе, да бидеме присутни на улица за да се факторизираме и да седнеме да преговараме. Знаете што, кога мене ме викнаа во економско-социјалниот совет, јас заборавив дека е 1 мај, јас викам да, секако нема проблем, ке дојдам и баш ми е драго што ме викнаа. И онда сватив дека е за 1 мај, јас реков, па јас тој ден сум на улица. Не е 1 мај ден за свечени седници и свечени изјави. Ден на улица. Сакам да напоменам околу договорот на определено време. Синдикатот, Сојузот на синдикатите на Македонија, како што рече колешката Чаусидис, таму пише ние дека нашите барања се до 2 години. Тоа е така.
И јас лично изјавив и пак изјавам дека ние се согласуваме со другите синдикати да биде и 6 месеци. Значи, тој синдикален плурализам ние сакаме да го живееме. Проблемите во работните организации, затоа ние сакаме да ги отвориме тие канцеларии, каде што ќе подметнеме наши луѓе, докажени луѓе, да се јават во името на работникот на кој се загрозени правата од работен однос. Значи, таа е една од реформите, ама јас сум од декември тука. И затоа тоа треба да спроведам првен да им возможам тие канцеларии да ги ставиме во ред, да може да функционираат, дека како што кажав имаше килопајажина, скржени прозори, врати, па некој друг се вселил. И уште многу работи со кои се соочивме. Второ, треба да им донесеме опрема, каде што секој ден кога ќе дават извештаји, ќе комуницираме и по мобилни и по мејлови. Значи да дигнеме малку организацијата, да им дадеме услов на тие регионални синдикалци каде што можат на вистински да се завршат работата. Втора работа, правни застапници, регионални правни застапници со положен правен испит, каде што уместо адвокатите кои ги лажат и кои го условно кажа некој помагаат, некој го плячкаат работникот, вливајќи му лажна надеж, тие наши регионални правни застапници ќе бидат бесплатни за работникот. Зборам за проблемите во работен однос. Значи, тие се идеите реформите што полека ние ќе ги имплементираме во Сојузот. Дајте малце време. Доволен е мандатот од името уште година и пол, две, така? Мандатот е за 2020 година. Без разлика, тие реформи нека си ги продолжиме натаму, нека не биде Дарко Димовски, нека биде некој друг. Реформите мора да постојат, ако сакаме да опстои Сојузот, ако не ќе ни се случи дебакал, ќе нема никој, ќе ни се ошлени, зашто ќе биде Сојузот? За да работат казини, кафани во Сојузот. Така, Чаусидис, зборувавте за проблемите на новинарите и на медиумските работници. Во Македонија има една голема диспропорција на примањата, можам да кажам, на уредниците и собствениците, за разлика од новинарите кои што ја вршат можеби најважната работа за еден медиум да опстае, не можеби туку сигурно. На кој начин пак тоа би се променило, освен колективната свест дека треба да се промени? Механизми за тоа? Колективен договор. Со колективен договор. Тоа е нешто за што и нашите членови многу малку знаат, а всушност тоа е документот со кој ги регулирате правата и односите и на ниво на одреден медиум и на ниво на гранка, на медиумската гранка. Постои голема, да кажам, економска, социјална нееднаквост во целата земја, така и кај нас. Пазарот е таков каков што е. Ние како новинари, медиумски работници истрпевме 10 годишно систематско уништување. Сега имаме недостиг на квалитетен кадар. Кадар има, да, нема, имаме цел еден генерацијски гап. Немаме искусни, имаме многу млади и имаме, да речеме, новинари кои не виделе поинакво функционирање, освен функционирање во времето кога медиумите беа пропагандна алатка. И они не знаат... И беа претворени во извршители. Така, и они всушност и не знаат што им е нивната општествена одговорност, што е јавниот интерес. И тоа е голем проблем. Така што ние сега исто така треба да се консолидираме. Пазарот е тој кој диктира, но се разбира дека колективната заштита, колективните договори се начин на кој вие можете да спречите одлив на кадар и исто така во редакциите да го вратите она интерно обучување. Значи, ние имаме квалитетни постари луѓе кои што се без работа, кои можат да бидат добри ментори за младите. Меѓутоа, индустријата на вистина е се уште на колена, апсолутно не е рехабилитирана, има некои добри навестувања, меѓутоа ќе видиме како ќе оди тоа и ќе видиме дали владата ќе се воздржи да не го искористи тоа и да го повтори, нели, она што го гледавме во изминативе години. Во оваа година дена што е променето? Променета е јавниот дискурс. Значи, можеме слободно да критикуваме, можеме да зборуваме, и тоа е променето. Во редакциите не е ништо променето. Повторно се уредниците тие кои што се продолжена рака на менаџментот, а не први во редакцијата. Тешко се менува, тоа што Дарко вика, треба време. Треба време прво и менталниот склоп да се промени, луѓето да видат дека е дозволено и дека е можно, се разбира, да се разбереме, ниту еден синдикат не е лобист за заштита на неработниците. Квалитетната работа треба и мора да биде наградена, ние не сме за ураниловка, значи добар новинар, добар снимач
снимател, добар монтажер, треба да може да биде добро платен. Нашата работа е, ние сме високо образовани, ние би требало да бидеме добро платени. Без добро платени новинари, медиумски работници, вие немате добро платена медиумска содржина. Не се мотивирани луѓето напросто. И што се случува? Имаме јавен дискурс вулгарен, имаме нееманципирана изборна маса која гласа по наредба. Така што има тука, тоа е, знаете, новинарството е јавно добро и тоа е нашата позиција на синдикатот. Уште само ова да кажам, дека она што е неопходно е да кога владата многу сака медиумите, еве гледам и денеска Заев се обрати до новинарите и така, да ги апострофира, нели, како важен сегмент од општеството. Но проблемот за реформите во медиумите се сведе на две теми. Промена на законот за аудиовизуелни, односно кадровската промена во МРТВ и во Агенцијата за медиуми. Професионалните и работните услови на новинарите, доколку не се сменат, ништо нема да се смени. Вие ќе имате наместо Петко, Станко ќе биде директор, меѓутоа содржината медиумска вие повторно немате новинари кои се заштитници на јавен интерес. Што во оној дел кога новинарот смета дека заслужува поголема плата, оди кај било тоа да е уредникот или собственикот и вели јас сакам поголема плата. И добива одговор кој тоа е пракса во дел на македонските медиуми. Да, ако не сакаш да работиш за 15.000, има некој кој што ќе работи за 8.000. Имаме и такви примери. Многу. Знам колеги своји кои што тоа го... Па знаете, понудата е голема, побарувачката е мала, а менеджментот на медиумите не им е важен квалитетот. Не им се важни новинарите, тие се држачи на микрофон, ме свегата. Се додека тоа не се смени, се додека одреден медиум не свати дека треба да инвестира во квалитетни новинари и квалитетни сниматели и квалитетни монтажери, тој нема да успее да ја врати до вербата. Зашто? Затоа што до сега медиумите доскоро се држа со реклами. Што му е гајле него, каква содржина он презентира, кога и така од Центарот за комуникација му стигаа готови теми. Така, сега се укинати. Сега би требало тоа да се смени. Сега би требало да станеме конкурентни и да се вреднуваме во тоа. Инаку не ги подценувајте новинарите. Да не се новинарите. Ние немаше да знаеме колку чини Скопје 2014. Немаше да знаеме што се случи на 27 април, на 24 декември. Немаше да знаеме колку си зимаат овие патни дневници функционерите. Значи, новинарите се тука за јавниот интерес. И тие се важни не само за медиумските куќи и за владата, тие се важни за секој од нас. Господине Димовски, во точките кои што ги поднесовте до владата, бидејќи говориме веќе 40 минути можеби и истиот заклучок е дека работникот се плаши да говори јавно и затоа оди преку организација или преку човек. Како да се врати економскиот статус, а со тоа и социјалниот статус на еден работник, да се подобри? Како што каже колешката, потполно ја поддржувам, нас ни се потребни колективни договори. Значи, тие колективни договори го уредуваат, тоест ги уредуваат правата од законот, кој ги има општо е напишан, а ние баш со тој колективен договор ги доуредуваме, тоест потребите на работникот за да може да придонесува безпрекорно во таа работна единица или организација. Значи, колективните договори треба да ги вметнеме платите, каде што ќе преговараме, каде што ќе ставиме коефициенти за сложност на работа, каде што ќе знаеме кои се со затекнато образование, средна стручна спрема и високо образование. Треба да направиме еден скалест распоред и да направиме да се знае колку зима тој со осмотрение, колку треба да зима тој што има високо образование. И тој размер да биде како што е сега 1:3 и тоа исто да се почитува, тоа да се пременува кога ќе се исплаќа таа плата. Гулева, вашите искуства? Јас би се навратила на моментот кој што го дискутиравме малку претходно, именно што ги демотивира работниците, иако тоа им е исклучително потребно, да се синдикализираат, да се обединат и да
истапат пред работодавачот. Во Македонија мислам дека најфлагрантни примери се примерите на странските инвестиции кои што беа отварани во минатите години. Јас се надевам искрено дека ова барање кое што го слушнав овде од синдикатот дека ќе биде на 6 месеци, затоа што прва работа која што треба да се регулира за да има сигурност кај работниците е дека... Јас на 30 согласам, извините, те прекинам, јас на 30 согласам, ако може да биде. Како и да е, сакам да кажам дека многу е битно тој рок на договорите на определено време да бидат значително помали од тоа што се сега, 5 години. Тие беа направени така во време на претходната влада. Тоа дава прво сигурност дека ќе бидам вработен на неопределено време, дека работодавачот има потреба од таа позиција, значи има потреба од мене, од една страна. Од друга страна, слушнавме дека владата има намера да прави синдикални организации, мислам да овозможи формирање на синдикални организации и синдикати во фирми кои што имаат до 20 вработени. Над 20, се извинувам. Еве, ние како активистичко движење сакаме да знаеме многу повеќе во овој дел, вие како синдикати, како го разбирате, како го представувате ова ветување на владата од една страна и од друга страна, значи, прво, минималната плата во Македонија беше донесена во период кога владата интензивно водеше кампања за странски директни инвестиции. Зошто? Затоа што конечно нив им треба Excel табела во која што точно ќе знаат колку ќе имаат трошоци. И првото прашање кога доаѓаат во Македонија е дали има синдикати и која е минималната плата. Заради тоа мислам дека исклучително е важно да се работи на синдикалниот активизам кај луѓето. Значи, тоа е многу тешко прашање, горливо прашање, затоа што опаѓа членството на синдикатите, кои што се традиционално тука во Македонија, уште од претходниот систем. Новите, младите, воопшто не се заинтересирани за синдикализам или за синдикат. Тоа е погубно. Они се исто така најранливата категорија, бидејќи прво остануваат на пазарот на труд, кој што дури ги шиканира дека не икат работа. Претходната влада тоа често знаеше да го, нивните официјални луѓе често знаат тоа да го потенцираат. Тоа се категорија на долгорочно невработени луѓе, кои што ја губат, се обесхрабруваат, влегуваат во работен однос, многу често добиваат договори кои што се купени од книжара, не се нималку информирани за нивните работнички права, остануваат или на хонорар, или на определено време, работат 3 месеци преку некоја агенција и едноставно се губат. Мислам, тоа се ги нема во синдикатот. Значи, ја би рекла дека... Ниту имаат доволно примање, ниту имаат доволно заштита. Апсолутно. И на крај одлучуваат да заминат, што е најпогубно за нас. Така. Господја Чаусидис, во 2013-14 година самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници имаше огромен еден протест кога беше уапсен новинарот Томислав Кежаровски. Исто така и неодамна имаше уште еден протест поради нападите на претседателот на ЗНМ од страна на функционерот на ДУИ. Во тој момент бевте на некој начин поддржани или со медиумските работници излегоа и представници на власта? Какво е на која мислиш, на 2013? Не, на сега, на последните протести. Во 2013 не излегоа. Тогаш бевте и забарикадирани со полиција. Каква порака се праќа кога функционери излегуваат на самите протести? Па сега тука има различни толкувања. Ако мислиш на последниот протест каде што дојде министерот за транспарентност као повикан и кој се обрети пред луѓето, дел од учесниците го сметаат тоа за киднапирање на протестот. Ја не мислам така, затоа што ние имавме можност директно пред камери
да се соочиме со прашања, а јас знам да бидам и колегата Селмани доста непријатни кога, впрочем, можевте да видите, кога не се согласуваме. Така што од него добивме ветување дека прашањето ќе биде адресирано и на вистина. Веднаш од обвинителството се јавија кај нас, мислам, е почната постапката до каде е, не знам сега, но остана тој впечаток кај колегите кои учествуваа на протестот дека ни го киднапирале протестот. Дека ние дури и денеска, односно деновиве пред 1 мај имаше стравувања дека одеднаш ќе се појави некој министар, нели, и ќе протестира за 1 мај со нас. Еве, тоа не го направија и тоа е добро, мислам сепак треба да се знае, нели, ние се обраќаме од улица, а тие одговараат од институција и нас, ние кога се обраќаме, не се обраќаме како пријатели или како поранешни соборци, да не се лажеме, ние за Кежаровски сме протестирале и со Заев, кој сега е премиер. Туку се обраќаме до институцијата и бараме институционален одговор. Не, знаете, јас сум левичар и секи ви биде ова, него бараме конкретен одговор на нашите прашања. А тоа значи да, ќе го исполниме ветувањето. Да, законот ќе биде сменет. Да, нема да има договори на определено подолго од 6 месеци или 3 месеци, дај Боже. Сакам да кажам, не им препорачувам да доаѓаат, да маршираат со нас, се разбира дека луѓе кои работат во влада, нашиот синдикат има доста членови кои излегоа, нели, кои влегоа во службите на владата, се разбира дека они и доаѓаат на протести, таман работа да си замериме заради тоа. Ние сме соборци, сме биле и ќе останеме. Господине Димовски, за крај би ве прашал, бидејќи времето не ни дозволува повеќе да идеме. Кога зборуваме за колективен договор, има ли модел кој што Македонија може да го преслика, а да биде успешен како за работодавецот, така и за работникот, или пообратно, прво за работникот, потоа за работодавецот? Значи, како што знаеме, колективните договори ги прават синдикатите, еве со помош на... И работодавците. Не, им се приложуваат на работодавачите, а работодавачите, ако имаат некои измени, да, просто преговараме, ако доколку не им се допаѓа нешто во дел на тие колективни договори. Видете, ние имаме соработка со бившите југ простори, повише со Словенија, јас лично, каде што еве и ова едно од барањата, каде што велиме над 20 души задолжително е да има синдикат секој предпријатие, баш тој закон се пременува во Словенија. Секој предпријатие кој има над 20 вработени треба да има синдикат. Исто така се бориме за законот за комуналните работници кои ни ги ставија како административни службеници и даватели на јавни услуги. Комуналниот работник во ниеден сегмент не може да биде административен службеник, бидејќи никаде во Европа тој не е административен службеник, бидејќи он има дејност, тоа е дејноста за комунални работи и истото предпријатие е основано од градовите или од општините на таа држава или република. Значи, тука ја водиме исто битката, али ја пак ја кажам, ќе ми замери колешката Чаусидис. Барањата се даваат на писмено и се одговарат, како што вика она, институциите да одговарат на писмено, па за да може ние утре да си, ако дојде до неисполнување на тие договори или на тие преговори, да си дадеме на суд, па судот да реши. Дека друго кој има подпис печат и кој е нотирано во архивата. Тогаш има многу тежина тоа. Дека ми се луѓе на мене денеска, но јас мислам дека денеска беше вистинскиот пат нашите барања да ги ставиме на хартија и да ги поднесеме до вакво. Добро, ќе чекаме да го објавите одговорот. А уште подобро е таму што беше премиерот, јас зборам со хипотетички. Во советот учествуваат од економија, од Министерството за економија, од Министерството за финансии, од Министерството за труд и социјална политика. Ние на тој социјален економски совет, од кај да знаме они што ми кажуваат на премиерот. Нас ни беше денеска шанса да му кажеме ние со кои проблеми се соочуваме и да ги критикуваме или пофалиме до другата страна партнерите со кои потпишуваме тој трипартитен договор. И нас за тоа ни беше добра прилика што мислите ние таму на тој социјално-економски совет што требаше да дојде председателката да види ние што разговаравме. Значи ние си ги кажаме нашите барања, бидејќи нас ни од интерес
за да му подадеме подобри услови на работникот. Нас не бира работникот, ние земаме плата од работникот, нас не ни дава нити премиерот, нити министерката, нити министерот. Веројатно во иднина кога ќе влезете повеќе луѓе, односно лидери на синдикати, пораката ќе биде уште посилна. Уште ова сакам да кажам. Кога дојдовме на чело на Сојузот на синдикати на Македонија, на тој економски и социјален совет идеа само репрезентативни синдикати. И јас лично, може да прашате и министерката, ја замолив да учествуваат сите синдикати кои се здружени во Република Македонија на повисоко ниво. И сите да слушаат што се работи на тој социјален економски совет. А сега апелирам и здруженијата кои ги застапуваат работниците, кои се интересираат за работничките права, и они како четврти член да дојдат таму. Да придонесат во тие работнички права, да слушаат те што преговараме, што се договараме и заедно да ги носиме одлуките. А не да падне товарот на Сојуз на синдикати на Македонија или не знам на како. Сите да слушаат, сите да бидат застапени, да вратиме демократијата и уште поголема шанса да дадеме на сите оние што искрено сакаат да им помогнат на работниците. Така, оваа тема никогаш нема крај, Да. поготово додека не се реши состојбата со работниците во чевларската индустрија, во градежништвото, кој што би можел слободно, еве моје толкување, дека се наизложени не на критика, овај на економска експлоатација, и експлоатација како и социјална. Да. Јас ви благодарам што бевте гости во Студио 1, ве очекуваме повторно со одговорите кои што ќе ги добиете. Секако. И се надевам дека ќе зборуваме за променети состојби во новинарството и медиумите воопшто. А ние продолжуваме понатаму со